интерес на фудбалска сабота им престои на љубителите на фудбалот кои ја следат втората Лига Исток. На програмата на седмото коло се неколку мощни интересни средби од кои ќе зависи врвот на табелата, но и ќе покажат како понатаму ќе се одвива првенството. Борец од Велес, кој има квалитетен состав од резултатите, ја пречекува неприкосновената Беласица, која досега гази 100%. Велешини најавуваат дека ќе им го нанесат првиот пораз на Струмичени и ќе го направат првиот чекор кон пробивот на врвот на табелата. Комшиското дерби се игра во Штип, каде второпласираната Брегалница ја пречекува третата на табелата Плачковица од Радовиш. Се очекува двете екипи да одиграат отворено и без калкулации, бидејќи бодовите им се неопходни за останување на врвот на второлигашката табела. Во дуелите на кои се крои втората половина од табелата, највозбудливо ќе биде во Турново, каде Хоризонт ја пречекува Каменица Саса. Навивачите на Осогово очекуваат нивниот миленик пријатно да ги изненади со освојување на бот или три во Валандово, за колку толку да се извадат за неуспесите со Саса и со Хоризонт. Еве го распоредот за седмото коло. Победа Валандово Осогово, Хоризонт Каменица Саса, Борец Беласица, Брегалница Штип Плачковица и Кожув Гевгелија Тиквеш.